Во текот на вчерашниот ден, Одделот за криминалистичка полиција, Сектор за недозволена трговија со дрога, оружје и опасни материи, во координација со Комисијата за одобрение за одгледување канабис за медицински цели и СВР Охрид, врз основа на претходно обезбедена судска наредба, изврши претрес и контрола над правно лице во село Оровник, општина Дебрца. При претресот беше констатирано дека видеонадзорот во целиот објект не работи, а беа пронајдени 2388 растенија од канабис кои се одгледуваат во надворешни услови, спротивно на пропишаните услови со закон, 1066 растенија расад од канабис, наспроти пријавената бројка од 616 засадени растенија, а во внатрешноста беа пронајдени 820 растенија од канабис, иако според претходните известувања испратени до комисијата, правниот субјект нема производство поради реновирање на просторот. Исто така, во една од просториите беа пронајдени гранки од растенија од канабис во фаза на сушење и готов сушен цвет, за што досега не ја известиле комисијата, додека во сеф собата беа пронајдени 343 килограми сув цвет од канабис, што според известувањата претставува вишок од 7 килограми неевидентиран сув цвет од канабис само во собата и 269 килограми шејк, што претставува листови и гранки од канабис. Воедно при претрес на поткровјето во правниот субјект беа пронајдени садови кои се користеле за производство на масло од канабис, иако наведеното правно лице нема дозвола за производство на вакво масло. При контролата во објектот беа затекнати едно лице кое според евиденцијата од Агенцијата за вработување на Република Северна Македонија е невработено и пет албански државјани, работно ангажирани во правното лице, но не евидентирани, за што е известен Секторот за странци при Одделот за гранични работи и миграции и Државниот инспекторат за труд и против нив ќе бидат поднесени соодветни поднесоци. Според констатираното при контролата, правното лице одгледува канабис за медицински цели во услови спротивни на прописите во повеќе сегменти и во однос на процесот на одгледување на канабис за медицински цели, согласно Законот за контрола на опојни дроги, од страна на комисијата е составен записник за констатирана состојба, известен е јавен обвинител од ОЈО Охрид, по чии насоки сите предмети се одземени, а по документирање на доказниот материјал од страна на СВР Охрид ќе биде поднесена кривична пријава за сторено кривично дело по член 95В од Законот за контрола на опојни дроги. Од страна на комисијата при Министерството за здравство ќе бидат преземени и дополнителни мерки во врска со ова правно лице.